вашите оценки за моменталната состојба, која се наоѓа со водата на зрацување на медиумските слободи, па во таа смисла и активизм? Мислам дека има едно генерално неразбирање на слободата на изразување. Прво неразбирање дека е таа двонасочна. Значи, слободата на изразување се состои и од примање, и од давање на информации. И единствениот начин на кој што може да се достигне вистинска слобода на изразување е да постои слобода на информациите, значи луѓето да можат да ги добијат сите оние информации кои што им се потребни за да можат да формираат став, мислење, за да можат да одлучуваат и второто да можат да даваат информации, односно да можат да ги искажат своите мислења без страв дека заради тоа ќе трпат некакви негативни последици. Кај нас многу често слободата на изразување се заменува со самоволие на изразување. Значи, имам право да си кажам што сакам и независно од тоа дали на тој начин повредувам некого, дали повредувам нечие право, дали е тоа дел од она што треба да го кажам и слично. И исто така самоволието на изразување значи дека нема контрола. Нема никаква контрола на кажувањето од аспект на она што представуваат основни граници кои што значат недискриминација, ширење на одмраза, потикнување на насилство и слично. И автоматски оваа замена всушност оневозможува луѓето да сватат што немаат. Луѓето не сваќаат дека немаат слобода на изразување, туку имаат самоволие на изразувањето. Меѓутоа, резултатот на самоволието на изразувањето е дека нема никакво влијание. Можат луѓето што сакаат да си кажат, кај сакаат да си кажат, меѓутоа тоа нема суштинско влијание на процесите на одлучување, на она што се случува во нивниот живот и автоматски тоа е нешто како лаење на кучиња, нали? Кучињата лаат, карванот си минува, односно, повторно, одново и одново, работите се случуваат на некое друго ниво, на некој друг колосек, а овдека си се собрани луѓето кои што едноставно само си се джавгаат и имаат илузија дека имаат слобода на изразување. Дали до сега сте се соочиле со некаков вид на притисок од безразлика дали тоа е политички или може би бизнис центри на моќ и како се соочувате со како се справувате? Да, секогаш кога ќе се излези од шините на самоволието на изразување, значи кога не се работи само за обично джавгање и слично, туку кога ќе се удри по некој суштински елемент, кога ќе се задре во тема која што некому е важна, тоа се обично парите, нали, и бизнисот, и кога ќе се види дека некој облик на изразување ги потикнува луѓето на заедничко барање, на заедничко групирање, и дека ќе има влијание врз процесите на одлучување, веднаш почнува да доаѓа и реакција од другата страна, односно веднаш се почнува со притисок. Тој притисок воопшто не е физички. Тој притисок воопшто не е закана со тепање или нешто слично, ја не сум во таква позиција за да бидам изложена, барем до сега, на таков облик на закана. Меѓутоа, притисокот прво се состои во тоа што на притисок се изложуваат сите останати луѓе. Значи, сите оние кои што се позависни, кои што се послаби, на кои што може да се изврши притисок, почнуваат да ти ги отсекуваат. Потоа притисокот почнува да се врши на повеќе места, значи преку работната средина, преку граѓанското здружување, преку политичкото здружување и слично, значи почнува да станува толку голем што го ограничува просторот на делување и на крај притисокот, оној најстрашниот притисок е во вид на игнорирање. Односно, едноставно те потурнуваат на страна, започнува кампања на омаловажување на ставовите и мислењата кои што се искажани и на дезавуирање на податоците кои што се изнесени. Е, тој притисок е оној кој што те спречува на вистина да делуваш и тој е најобесхрабрувачки. Тој е оној притисок заради кој што луѓето паѓаат во апатија и викаат: «Доста беше, веќе не ми е гајле за ништо». За
уште не сум паднала. Вика дека има некои луѓе кои што делуваат подобро под притисок, па изгледа јас сум од тие кои што колку поиќе ги притискаш, толку по експлозивно реагираат, така што мислам дека малку се прерачунале со некои облици на делување. Прва препорака ми е дека мора да се отворат информациите. Значи, она што се случуваше во изминатите десетина години беше прогласување на многу информации за тајни. Државна тајна, службена тајна и слично, и всушност луѓето не располагаа со релевантни информации. Вториот начин на блокирање на информациите беше несоодветни информации, при што несоодветни се мисли на несоодветен начин пласирани информации до луѓето. Значи, луѓето некогаш дури и ги затрупуваа со информации, па на интернет страни ке објаваат, па на огласни табли, па во службени весници и слично, меѓутоа не им ги дава на начин кој што може да биде разбирлив за секој човек, за да може да си формира свој став, свое мислење. Третиот елемент е да се определат многу јасни граници. Јас сум за што е можно пошироки граници на слободата на изразување, меѓутоа мора да бидат многу јасни и однапред определени за да се знае што не смее да се премини. Кога ќе ја преминиме таа граница, дека тоа значи повреда на човековите права, дека тоа значи говор на омраза, дека тоа значи потикнување на насилство. И она што е четвртото, дека во рамките на тие граници луѓето мора да имаат апсолутна слобода на изразување, при што под апсолутна мислам да не бидат исмевани за одредени идеи кои што ќе ги кажат, да не бидат веднаш ставени на столб на срам заради тоа што се тоа идеи кои што ги поддржува само некое многу ограничено малцинство од било кој облик, а не се поддржани од мнозинството, и да се научи нашата заедница дека мора да научи да ги слуша дури идеите кои што се спротивни на она што представуваат наши собствени идеи, дека мораме да станеме толерантни за поинаквото и различното, меѓутоа во многу широки граници сватено поинаквото и различното, дури и тогаш кога е многу спротивно од она што представува наш вредносен систем.